каков ви е председателот, таква ви е и државата. Ако е државата силна, и председателот е силен. Ако председателот оди напред со високо кренато чело, и државата ќе тера напред. Ако председателот знае каде треба да води, и државата ќе знае цврсто да чекори напред. Ако председателот му требаат тутори, тогаш и државата не напредува. Ако на председателот му требаат помошници да му го држат стравот, и државата нема да види бел ден. Затоа, за овие председателски избори ние имаме многу лесна задача. Денеска сме овде за да кажеме дека 13 април нема да биде само победа за Стево Пендаровски. 13 април мора да биде почеток на промените во Македонија. Таа промена, тој бајрак на промени, мора да го развиориме и овде. На 13 април да дадеме ветер на победата, да дадеме ветер во грбот на Стево Пендаровски. Македонија заслужува председател, заради тоа што со првиот човек ќе добидеме и гордост, и нова шанса за македонската иднина. Да живее Пепелиште, да живее Македонија! Јас сакам да знаат дека апсолутно ја почитувам функцијата председател на државата и однапред можам слободно да кажам. Стево Пендаровски е и мојот председател, председател на сите граѓани. И судиите, и администрацијата, и деловните луѓе, и работниците, и земјоделците, и пензионерите, повеќе нема да се плашат од оној кој што треба да биде слуга и сервис на народот. Ние бираме власт и власта треба да биде сервис на граѓаните, а не главно плашило од кое што сите се плашат. Првата работа што ќе добиеме сите се вика слобода и тоа за жал во 21 век во втората декада. И третата работа што треба да знаат властодржците и првите луѓе на власта. За криминалите ќе одговарат од прв до последен и парите ќе ги вратат назад, назад во Македонија. Затоа, почитувани пријатели, неуморно овој тим на Социјалдемократскиот сојуз верува дека во Македонија може подобро да се живе. Верува дека може младите да не ни ја напушта државата, да останат овде. Овој тим на Социјалдемократскиот сојуз верува дека среќата во Македонија може да се врати. Може да се врати. Знам дека овде заедно ќе се радуваме на победата. Затоа ве повикувам одважно и храбро на 13-ти да гласаме за бројот 3 и да ги најавиме промените во Република Македонија. Да живее Пепелиште, да живее Република Македонија!